Дури една третина од вкупно 300-те социјални станови кои во моментов се градат во државата се во општините од источниот регион. Во три општини од истокот во тек на градба се 132 станови наменети за лица во социјален ризик. За прв пат ваков вид на згради се градат во Свети Николе, Пробиштип и Виница. Која што има 36 стамбени единици, каде што наскоро ќе бидат сместени 36 социјално ранливи категории на граѓани, наши семејства, кои што ќе имаат можност да добијат скромни, но услови за живот, како и сите останати граѓани. По 48 станови се градат во Свети Николе и Пробиштип. Според информациите што ги добив, при крај се завршните работи во социјалната зграда. Прва во таков вид во општина Свети Николе, се работи за 48 стана, односно за 48 фамилии, што се надевам дека од мај или јуни месец некаде ќе почне и конкурсот да се отвори за конкурирање за добивање на овие социјални станови за оние лица, значи, што се согласно законот за домување можат да ги добијат. Просечната површина на социјалните станови се движи од 35 до 47 метри квадратни, а постапката за нивно доделување се очекува да започне наскоро. Откако зградата ќе биде изградена, се доставуваат известување до Министерството за транспорт и врски. Следната фаза е доставување образци за аплицирање до Центарот за социјални работи во општината, каде е изграден социјалниот стан. Потоа се објавува оглас за распределба и се врши избор на апликантите. Досега на ниво на регион се изградени и веќе вселени 243 социјални станови во четири општини, и тоа Кочани, Штип, Берово и Македонска Каменица. Дополнително во најава е изградба на уште 109 социјални стана во Штип, Кочани и Пехчево.